Дали етнички правичната застапеност е и праведно распоредување на кадри во државните институции? Разрешувањето на директорот на пазарниот инспекторат Стојко Пауновски покрена лавина реакции во јавноста. Откако со години сите едва и чека рамковните конечно да тргнат на работа и да си ја заслужат платата, сега кога голем дел од нив се вдомени низ државните органи, се чини револтот кај граѓаните е уште поголем. Јавноста негодува бидејќи ретко кој верува дека деценискиот проблем е конечно решен. Многубина се наставот дека седењето дома само ќе се замени со најобично присуство и евидентирање на работното место, но не и реален ангажман за кој овие луѓе треба да добијат плата како и сите останати работници. Не е тајна дека влада е незадоволство и кај службениците кои честно си ја вршат работата, бидејќи ваквите вработувања најчесто паѓаат на нивен грб, односно едни седат, а други работат за двајца. Крајниот епилог е глумазна администрација, долги редици и лоши услуги за граѓаните. За сега Пауновски е единствен директор кој јавно се побуни против обврската да вдоми 35 рамковни кадри. Тој тврдеше дека од нив услови исполнувале едва и третина и дека наместо отворање на нови позиции во Западна Македонија, поголема била потребата за инспектори во источниот дел од земјата. За неговиот пркос кон власта беше експресно разрешен. Вице-премиерот Лјупчо Николовски тврди дека Пауновски бил тргнат од позицијата како и многу други поради кршење на законот и етичкиот кодекс. Нов директор требало да биде избран во наредните неколку дена. Како што во 20-ти на други случаи е постапено, од наша страна се констатирани прекршувањата на кодексот. И од страна на кабинетот е доставено писмено известување согласно процедурата дефинирана во самиот кодекс до председателот на владата со сите опции кои што членот 23 од кодексот ги дефинира во случај на прекршување, и од страна на премиерот беше предложено на владата да се покрене постапка за разрешување согласно член 10 од Законот за Државниот пазарен инспекторат. По тоа е постапено и во следните неколку денови секако дека ќе се назначи веде директор, за да може особено сега во овој период кога се очекува олабовување на мерките во делот на пандемијата да функционира непречено. Сега веќе разрешени од Пауновски им се заблагодари на вработените во Државниот пазарен инспекторат за поддршката. Им посака на негово место да дојде подобар директор кој ќе продолжи по неговите стапки. Огромна благодарност до сите граѓани кои во мојот пркос ги согледаа моите искрени намери и желба за силна, стручна и независна европска институција. Патот на одбрана на интегритетот и професионалноста на институцијата со која раководев, за жал, не наидоа на разбирање од премиерот. Инаку од 1350 рамковни кадри, 1182 прифатиле распределување, 38 одбиле и одат на трансфер листа, а 13 сами си дале отказ. Преобемната и партизирана администрација со години е мета на критики во сите извештаи на меѓународните институции.